човек кој ја замени архитектурата со магијата на театарот, а својата визија вгради во генерации детски соништа и театарски сцени. Љубомир Чадиковски е еден од добитниците на наградата за животно дело на 60-тиот јубилеен Македонски театарски фестивал „Војдан Чернодрински“. Роден во Скопје во 1946 година, дипломирал на Архитектонскиот факултет при Универзитетот „Свети Кирил и Методи“, но својот животен повик го пронашол во театарот. Во 1978 до 1990 година е технички директор во Драмскиот театар Скопје, каде што создава сценографии за многу претстави и станува препознатливо име на македонската сцена. Најголемиот белег го остава како директор на Театарот за деца и младенци Скопје од 1990 до 2011 година. Под негово раководство се реализирани 47 премиери, освоени се 31 награда и шест Гран При признанија, а театарот се издигнува меѓу најуспешните културни институции во државата. Неговиот творечки потпис стои зад некои од највпечатливите сценски визии во македонскиот театар, создадени за претстави како „Столови“ во режија на Слободан Унковски, „Сомнително лице“ и „Џон Пиплфокс“ во режија на Коле Ангеловски, „Силјан Штркот“ во режија на Димитар Станковски, „Малата сирена“ во режија на Дејан Дамјановски и многу други сценски остварувања. За својот исклучителен придонес во културата во 2020 година ја добива наградата „13 ноември“ на град Скопје. Љубомир Чадиковски, творец, визионер и еден од луѓето што трајно го обликуваа македонскиот театар.